почитувани. Зоран Заев, кој обично не се симнува од екраните, со денови сега молчи за криминалот во кој тој е фатен. Аболицираниот криминалец Зоран Заев ја злоупотребил својата положба и спротивно на законот за легализација му го легализирал луксузниот комплекс на својот верен пријател Коце Ристовски. Тоа во превод значи, наместо да му прати булдожери, му овозможил да стекне имот од милиони евра, само по основ на ова легализација, во кој сега фирмата за се во општина Струмица, во собственост на другарчето на Заев, Чам Чифлик Голд Дојел Струмица, врши огостителска дејност. Тоа Зорен Заев го направил онака како за своја душа. Да не остане само дека му овозможил легализација на луксузен комплекс, Зоран Заев изминатите години го почистил Коце Ристовски и неговата фирма со јавни набавки за уредување раскрсници, поставување плочи, уредување тротуари, набавка на споменици, изнемување вилјушкари и слично во вредност од околу 840.000 евра. Почитувани, граѓаните не се слепи. Гледаат дека Коце Ристовски е само параван. Тој е верен, личен и партиски послушник на Зоран Заев и СДСМ. Граѓаните веќе не молчат, туку помагаат да се разоткрие мрежата на аболицираниот Зоран Заев за лично и семејно богатење на грбот на народот. Еве, ова е истиот Коце Ристовски, угостител, споменичар, вилјушкарист. Како седи со раководството на СДСМ во ланскиот камп на СДСМ пред владата. Ова е најскапоцениот пријател на Зоран Заев во друштво на партискиот подпарол Петр Шилегов и партискиот функционер Александар Наумовски. Дали милионите кои Зоран Заев преку Обштина Струмица и јавните обштински предпријатија му ги дал на Коце Ристовски, овој срдечно ги донирал во активности на СДСМ? Колку од милионите народни пари завршиле за спонзорирање на партијата СДСМ? Колку пари од милионските тендери останале за Коце Ристовски, а колку завршиле во минувачницата на Вицето, а колку во касата на СДСМ? Зоран Заев, джабе се криеш, джабе го праќаш параванот Коце Ристовски да се заканува на пресконференции, джабе молчиш. Вистината излегува на виделина. Народот вели еднаш арамија, секогаш арамија. Но се ближи времето кога нема да те спаси ниту аболицијата, ниту параван фирми. Граѓаните се погласно зборуваат за твоите матни сделки. Граѓаните ќе бидат тие кои ќе те изведат пред лицето на правда и граѓаните ќе бидат тие кои сигурно ќе те казнат на следните избори. Ти нема спас. Правдата, институциите и граѓаните ти се на трагот. Благодарам.